Сега ја поканувам преко мојата мајка, мојата најхрабра жена, мајка на дете од 18 годишно дете со атипичен развој. Мајка жертва за пример, мајка која е одавно толкова посветена и мајка која вреди да се слушне што ќе каже за нејното искуство. И аплауз. Благодарам на сите што се одозврте поради преболени емоции, јас да се изразам више на повод. Чекувани присутни. На светот можеме да го направиме добро место за живење, само ако успееме да кренеме и да кренеме во високата свест кај луѓето, да имаме сочувство, емпатија и безусловна љубов. Со оваа мисла сакам да се раководам и се раководам веќе цел живот, но најповеќе при сораѓањето на моите синтија. Моето патешествие во институциите, скоро сите присутни луѓе кои имате овде во салава, поминато, кој повеќе, кој помалку. Дејан се роди по природен пат, но ненапременото диагностицирање или незнаење или небрижност доведува до состојби во неродителите во подосежниот живот не можеме да пратиме во нормален тек. До својата 6-та година Дејан е нормално дете како и секој. Се запишува во прво одделение, колку поминува успешно. Веќе во второ одделение почнуваат да се јавуваат проблеми, споро учење, читање, паметење. Препораката училишниот педагог беше посета на логопед со предпоставка дека Дејан има дислексија. Тешко го изразване до букви како С, Ш, Р и така натаму. Кога се обидувам да страпам во контакт со медицински лица, во Охрид, најдов на големи препреки. Каде што не можеше да се дојде до нив, ако се доаѓаше до нив, не преку термин, како секогаш имаше слободно време во нивниот дом, каде што секако не можеше да се изостави и доплата на тие часови. Едноставно не знаат каде да ме упатат, во кои институции и каде да се обратам. Разговарам со повеќе родители дали имаат таков или сличен проблем со своите деца. Добив одговор дека и тие исто така како мене лутаат од институција од една до друга, добиваат различни диагнози, што уште повеќе предизвикува збунетост кај родителите. Со изговор дека училиштето каде што учеше Дејан нема вработено дефектолог, тој во рок од 4 години смени 3 учителски и 3 одделенија, како и 2 училишта. Едноставно никој не сакаше да го прифати Дејан и да работи со него. Секој наставник избегнуваше одговорност и посветеност да работи со него, со изговор дека во одделението има и други деца на кои треба да се посвети и дека имаат и обемен материјал кој треба да се предаде. По завршувањето на 5-то одделение, училишниот одбор без моје одобрување одлучи да го преподат во специјални паралелки за лица со попреченост. Со уверување дека тие не можат да работат со него и да му се посветат доволно. 6-то одделение, Дејан буквално го започна во еден темен подрум во кој беа сместени паралелките за деца со попреченост. Очекувајќи барем мала искра надеж во тоа училиште пропадна. Мислејќи дека тука ќе најдеме разбирање и емпатија, длабоко се разочараме. Ние родителите, што ги носевме во тие паралелки,
поделувајќи своји искуства, маки, патешествија, борби со институциите. Така охрабрени, во долги разговори, исплотени меѓу себе, како и сите родители кои не можевме да се ги оствариме своите барања, права и обврски. Бидејќи во Охрид се уште немаше никаква институција или дневен центар каде што децата ќе бидат згрижени, каде што со нив ќе се работи со стручен персонал, како логопеди, дефектолози и психолози, решивме сами да се организираме. До тогаш, а и се уште, еве веќе подолга низа години во Охрид нема дневен центар кој ќе биде државен, во кој тие деца ќе бидат ослободени од секакви плаќања. Цените кои денес се наплаќаат од час приватно достигнуваат минимум од 700 денари. Сето тоа оди на товар на родителите. Многу од нив се финансиски слаби, поради тоа што едниот родител мора да седи дома и да го чува детето. Така сме приморани да прават и семејни од семејството, на сметка на останатите членови од семејството. Тука се јавуваат и семејни кризи, каде што едниот член од семејството не може да ја прифати долгогодишната борба, па доаѓа до разведување. Како што погоре кажав, поради немалото слух од институциите, од државата и поради некои луѓе што видоа дека не сме во состојба да платиме приватни часови, одлучивме ние како родители да формираме свое здружение на родители каде што ќе делуваме, работиме и ќе волонтираме. Нашата одлука ја претворивме и во реализација. Еве веќе 5-та година како постои нашето здружение на родители на деца со посебни потреби, тајните на моето срце. Во нашето здружение волонтираат како едукатори и психолози. Имаме соработка и со повеќе организации, Црвен крст од Охрид, Младински центар, Касарна хаб, Здружение на занечи, планинари, исто така и соработуваме и со други здруженија и повеќе градови во Македонија. Во здружението улога активно завземаат и родителите и кои прават и програма за секоја тековна година. Во самата програма имаме и проекти кои се поддржани од општина Охрид и во целост ги исполнуваме. Целта на оваа трибина е да се зголеми свесноста и да се промени начинот на размислување со што ќе се подобри и начинот на живење.